ако во минатото се бранеле позициите на други држави, кои што нас ни се соседни или непосредно соседни, сега се бранат само интересите на Македонија. И тоа е можеби она за кое што не е сфатливо ни за луѓево кои што излегуваат на пресконференција и тоа го зборуваат зашо гласавте вака или онака. Ги слушам преска се тетерават во собрание зашо било вака, зашо било онака, но она за кое што е многу важно е дека на таа меѓународна сцена ние на вистина полека полека си ги враќаме позициите, но и секој потек кој што го правиме е на вистина во согласност со консултации кои што претходно се прават и со амбасадори кои што значат нешто за дипломатскиот живот, не само во државата, туку и надвор од неа, но и со нашите стратешки партнери. Така што не е сосема ништо случајно. Ако претходно во минатото било случајно седиме јас, Бујар, Зоки и Таче и си правиме муабет што како ќе наштетиме на Македонија, што ќе продадеме, сега седат други луѓе кои што имаат навистина сериозни портфолија, особено во меѓународна сцена и дипломатскиот свет, и отворено разговараат зошто да Македонија треба да се постави вака или онака за одредена резолуција. Добро е што ги фаќаме терковите во светов, а од друга страна ние сме држава која што застанува зад мирот. Значи, ние сакаме да има мир, затоа што на никого не му е во прилог да има војна.